Повторно расте бројката на заразени со коронавирус. Во изминативе 24 часа потврдени се 40 нови случаи на COVID-19. За да се одговори зошто бројката на заразени се зголемува, треба да се направат сеопфатни анализи, вели микробиологот Никола Пановски за телевизија 24. Според Пановски, порастот можно е да е поради промената на алгоритмот за тестирање за COVID-19 и тоа што сега сите лица со симптоми може да добијат тест, што во тој случај велика значи дека многу луѓе претходно се испуштиле поради алгоритмот и не знаеле дека се заразени. А друга причина, според доктор Пановски, може да и попуштањето на мерките. Сепак, вели дека мора да се знае точно кои се местата каде што се шири вирусот и на кој начин се шири. Треба комисијата и епидемиолозите да кажат кои се тие места во Македонија и начини на кои се шири вирусот, за таму да се делува. Бидејќи непопуларно е после 3 месеци на целото население да се делува. Да страдаат и оние што се крајно дисциплинирани и сите останати. Значи, мора да се знае каде, како се шири. Ако се шири по улици, да не одиме на улица. Ја мислам дека не се шири по улици и по паркови, туку дека се шири по дворови, затворени места и така натаму. Ја мислам, ама не знам, тоа би требало ни да го кажат. Според доктор Пановски, потребна е поголема контрола на надлежните на терен, а мерките треба да се фокусираат таму каде што се шири вирусот и каде што не се почитуваат препораките. Карантинот, вели, може да има и контраефект. Мерките треба да се фокусираат прво контрола и мерките таму каде што е испуштена работата, каде што се шират овие фокуси кај што се наоѓаат, таму да се прават контроли. Ова вака со карантин е наједноставна мерка, се затвара се. Меѓутоа трае 2 дена, после тоа пак се враќа на старо, може да има и само контраефект. Во изминатото денонокја регистриран еден смртен случај од коронавирусот. Животот го загуби 56-годишен пациент од Прилеп кој се лекувал 9 дена на инфективната клиника. Од вкупно 49 пациенти кои се лекуваат на клиниката, на кислородна подршка се 19, а двајца се на апарати за дишење. Во градската општа болница пак 8 септември од 25 пациенти што се лекуваат на респиратор се тројца, додека пак двајца се со тешки симптоми.